Почитувани граѓани, почитувани новинари, денеска, на Светскиот ден на борба против сиромаштијата, со гордост можеме да кажеме дека државата е на прав пат за искоренување на сиромаштијата. Како одговорна партија, во изминатите две години презедовме низа мерки и политики кои што обезбедуваат зголемување на животниот стандард, намалени трошоци и намалување на стапката на сиромаштија. Минималната плата се зголемува за 14.500 денари, што е за 2000 денари повеќе од сегашниот минимум, односно дури за 5500 денари повеќе од минимумот во текстилната, кожарската и чевларската индустрија во 2016. Ваквото покачување ќе значи подобрување на животниот стандард на работниците кои што земаат минимална плата. Воведовме социјална реформа која го подобрува животот на околу 300.000 граѓани. Социјалната помош се зголеми и до 300%. За три пати е зголемен опфатот на деца кои што добиваат детски образовен додаток. Тоа е многу важно за извлекување од детска сиромаштија. За оние граѓани кои не ги исполнуваат условите за добивање пензија, воведовме социјална државна пензија. Трајно го решивме проблемот со стечајните работници, така што со последните измени на Законот за стечајци, за 12.000 наши сограѓани е обезбеден месечен надоместок од над 8000 денари кои ќе го добиваат до нивно пензионирање. Паралелно со ова ги намалуваме и трошоците за домаќинствата, што е во насока на политиките за извлекување од сиромаштија. Ја укинавме радиодифузната такса, воведовме евтина дневна тарифа на струјата, намалени се сметките за парно, а во неколку општини намалена е и цената на водата за пиење. Ова се само дел од мерките што имаат за цел да ја зајакнат борбата против сиромаштијата. Целосно сме посветени на трајно извлекување од сиромаштија на што е можно поголем број граѓани и семејства. Борбата против сиромаштија е правиот пат. Како партија продолжуваме со мерките што обезбедуваат повеќе пари и повисок животен стандард за сите граѓани.